Два планинарски марша реализираа викендов планинарите од Делчевското друштво Голак заедно со огранокот Сосна од Берово во Бугарија. На покана на нивните колеги од Момини Двори заедно искачуваа врвови на Среден и Јужен Пирин. Првиот ден во саботата го изведовме планинарскиот марш од туристичкиот центар Попови ливади, кој што се наоѓа на 1400 метра надморска висина, и се до највисокиот врв на Среден Пирин, тоа е Орлови скали, или како што го нарекуваат во Бугарија, Орељак, кој што е на 2100 метри надморска висина. Вториот ден пак нашите планинари учествувале на традиционален марш на Јужен Пирин на патека долга 12 километри. Почетна точка ни беше од селото Мосомиште на 520 метри надморска висина, а додека завршивме на Левски или Лесковски врв, кој што исто така е попознат како Свети Дух и кој што се наоѓа на 1420 метри надморска висина, каде што, значи, потоа имавме едно заедничко дружење со туристичкото друштво Момини Двори од град Гоце Делчев. Ова е прва заедничка активност на двете здруженија и е почеток на добра понатамошна соработка. Надјавам се за патиште. Се надевам дека во иднина ќе продолжиме со заеднички активности и ветуваме дека до крајот на годината и ние ќе дојдеме на гости и ќе ја продолжиме соработката. Да продолжаваат добрите врски. Посетата на Бугарија е дел од напорите на планинарското друштво Голак за ширење на искуства со колеги надвор од земјата.